Фудбалскиот клуб Џокер од селото Фурка кај Дојран е формиран во 2018 година, клуб кој поседува свое игралиште на кое тренираат сите дечиња. Фурка е одлично место, локација на која доаѓаат многу луѓе да живеат поради прекрасната местоположба, чистиот воздух и природата. Фудбалскиот клуб Џокер се натпреварува со повеќе категории во детската лига на Фудбалската федерација на Македонија, а во клубот тренираат околу 70 дечиња на возраст од 6 до 13 годишна возраст и во машка и во женска конкуренција. Во зимскиот период, помалите категории на деца имаат можност да тренираат во сала поради ниските температури, а со дечињата работат тројица тренери кои се од самиот почеток на академијата. Дополнително, од самото формирање на клубот до денес, тренерите работат без никаков надомест во клубот, што е за поздравување, бидејќи тренерите се посветени максимално кон децата и љубовта кон децата и фудбалот. Дечињата кои тренираат не плаќаат членарина на клубот, што е исто така меѓу ретките академии во Македонија кои ги ослободува дечињата од членарина. Џокер досега има земено учество на околу 250 турнири како во Македонија, така и во странство. Џокер во Грција е неколку пати освојувач на турнири, како и на турнири во други држави на Балканот. Младите фудбалски таленти на Џокер се подготвуваат за учество на елитен турнир во Франција, каде за прв пат ќе учествуваат, а на овој турнир ќе настапуваат гиганти како Атлетико Мадрид, Милан, Спортинг Лисабон, Бенфика, Лион, ПСЖ, Андерлехт, Бајер Леверкузен и многу други, а Џокер е во група со италијанскиот фудбалски гигант Милан. Потоа ќе следува турнир во Сандански, Бугарија, во месец април учество на турнир во Равена, Италија. Ќе следуваат потоа турнири во Златибор, Србија, потоа во Аридеа, Грција, Белград во Србија и многу други турнири. Џокер има одличен производ на фудбалери, дел од нив настапуваат сега и во други клубови во повозрасни категории, а Џокер е горд на нив и за секој нивен успех. Од клубот за спортска мрежа откриваат дека се во план за сезона 2025-2026 да земаат учество и во трета лига, со што фудбалските таленти од Џокер ќе имаат можност да се натпреваруваат и во сениорски фудбал бранејќи ги боите на фудбалскиот клуб Џокер.